Слично како крај Јадранско море, пешачко-велосипедска патека се изгради на брегот околу Преспанското езеро во должина од 5 километри. Поточно, на потегот кон Стење патеката е долга над 1 километар. Претор и Слибница се поврзани со патека од 2,5 километри, а Слибница и Крани пак со патека од над 1 километар. Патеките опфаќаат асфалтиран велосипедски дел со ширина од 3 метри и бекатонски пешачки дел од 1,5 метар, кои се поврзани помеѓу себе на исто ниво. По целата должина патеките се хортикултурно уредени, со комплетно канделабриско осветлување, а исто така поставени се и клупи за одмор, канти за отпадоци и други реквизити, овозможувајќи им на туристите услови за подолги прошетки пеш или на велосипед покрај езерскиот брег, а исто така и подобрување на живеењето и спортувањето на мештаните што живеат во овој дел на Преспа. Со овој проект се очекува да се зголеми посетеноста на туристите во Преспа, односно истиот придонесува за унапредување на квалитетот на туристичката понуда на Преспа, но и квалитетот на престојот на туристите. Инаку, изведбата на пешачката патека околу Преспанското езеро е дел од владиниот проект за изградба на вакви инфраструктурни објекти на природните и на вештачките езера во земјава. Средствата за проектот, чија вредност е над 850.000 евра, ги обезбеди Владата на Република Македонија, односно Министерството за транспорт и врски.